Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате најпрестижниот пливачки и спортски настан во нашата држава, Охридскиот маратон, в сабота по 30 пат, ке ги собере најдобрите маратонци. Продолжува меѓународната летна школа на тема локалноста и меѓограничната размена во средниот век. Поради постојање основи на сомнение за сторени 6 казнени дела тешка кражба, поднесени се обвиненија против 4 лица од Охрид. Започна снимањето на документарниот филм за тајната на Охридскиот бисер. Филмот се снима на повеќе локации во градот Охрид. Со традиционално дефиле на фолклорни друштва низ Вевчанските улици, синоќа во Вевчани почна 6-тиот фестивал на народна култура Пображање, што до петок ќе се одржува во организација на културно-уметничкото друштво Дринкол од Вевчани, а е под покровителство на Министерството за култура и Општина Вевчани. Струга домакин на ракометниот турнир Струга 2016. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. 18 надпреварувачи ќе пливаат на јубилејниот 30-ти Охридски пливачки маратон. Започна снимањето на документарниот филм за Охридскиот бисер во фамилиите Филеви и Талеви. Нови напади во Турција, најмалку 9 загинати и над 200 повредени. Не го менувајте каналот. Дневникот започнува во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Најпрестижниот пливачки и спортски настан во нашата држава, Охридскиот маратон, в сабота по 30 пат ке ги собере најдобрите маратонци. Патеката Климе Савин, која е во должина 30 километри, повторно на тест ке ги стави 18 најиздржливи надпреварувачи, по 9 во машка и во женска конкуренција. Охридскиот маратон, што се одржува во Организација на Пливачката Федерација на Република Македонија, под покровителство на председателот на Република Македонија, е редовна трка од Гран При серијата на Светската Пливачка Федерација. 18 надпреварувачи, од кои по 9 во машка и женска конкуренција, во сабота точно напладне ке влезат во водите на Охридското езеро, како учесници на јубилејното 30-то поред издание на Охридскиот пливачки маратон. Општина Охрид оваа година е дел од организацијата на овој маратон, кој представува најголема спортска манифестација во нашата држава. Очекувам, како и претходните години, и оваа година организацијата да помине во најдобар ред и уште еднаш да се представиме пред светската пливачка или спортска јавност со една беспрекорна организација. Патеката Климе Савин, која е во должина од 30 километри, повторно на тест ги стави најиздржливите надпреварувачи од Македонија, Италија, Бразил, Русија, Германија, Чешка, Хрватска, Венецуела и други. Директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески истакна дека Агенцијата за млади и спорт и оваа година е најголемиот покровител и финансиски поддржувач на оваа манифестација, која го промовира Охрид, а и Република Македонија во светски рамки. Имено од буџетот на Агенцијата за млади и спорт и година во обезбедивме 400.000 денари за практично одлична организација на овој јубилеен 30-ти Охридски маратон. Јас морам да потенцирам дека практично сите овие години наназад покажавме и докажавме дека и градот Охрид и Република Македонија може да се представи како одличен домакин и организатор на врвни спортски манифестации кои што имаат меѓународен карактер. Евгений Попацев и оваа година ќе се обиде да го задржи тронот, на кој се надева дека ќе се искачат и останатите двајца македонци кои што ќе пливаат патеката во Охрид, Томи Стефановски и Александар Илиевски. Јане Карајованов од Пливачката Федерација на Македонија се заблагодари за несебичната поддршка на локалната власт во насока на успешен пливачки маратон. Благодарност до Општина Охрид, до Сојузот на спортови на Охрид, до Агенцијата за млади и спорт. Очекувам да имаме убава трка во сабота,
посакува мирно езеро на нашите пливачи, на сите што се тука и да победи Евгени. Покровител на трката е председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, а истата е во организација на Пливачката Федерација на Република Македонија со поддршка на Општина Охрид, Агенцијата за млади и спорт и Капетанијата на пливалиштата, а наградниот фонд и оваа година изнесува 10.000 американски долари. Утре на Факултетот за туризам и угостителство ќе се одржи работна средба на носителите на проектот Waternet, Општина Вода, Република Грција, Општина Охрид, Факултетот за туризам и угостителство и Институтот за технолошки науки Александар од Солун. Проектот е заеднички на Република Грција и Република Македонија од програмата за трансгранична соработка на ИПА фондовите. На состанокот ќе бидат презентирани повеќе научни трудови поврзани со значењето на водата во повеќе области од човековото живење. Присутните ќе имаат можност да присуствуваат на гастрономска презентација и ручек подготвен од студентите на факултетот, а ќе слушнат и предавање за подготовката на уникатниот Охридски бисер. Проектот ќе биде завршен во декември со целосно завршување на рекреативно-пешачката патека до Горица, изградба на ботаничка градина во рамките на Факултетот за туризам и угостителство и отварањето на инфоцентарот. Како резултат на досегашното успешно спроведување на проектот е набавката на 4 унифицирани штандови и нова гастрономска опрема за Факултетот во Охрид. Продолжува меѓународната летна школа на тема локалноста и меѓограничната размена во средниот век. Годинава беше потпишан договор за стапување на нашиот богословски факултет во меѓународната академска мрежа од страна на ректорот на УКИМ, професор доктор Велимир Стојковски. Деканот на православниот богословски факултет професор доктор Ѓоко Ѓоргевски и директорот на меѓународната академска мрежа и продекан на филозофскиот факултет при универзитетот во Келн Андреа Шпер. Со тоа УКИМ се стекна со можност директно да соработува со највидните европски институти од соодветната научна област. Четврти ден од меѓународната летна школа на тема локалноста и меѓограничната размена во средниот век. Особен акцент е поставен врз меѓугенерацијската размена на искуство и знаење, а повеќето од активностите на мрежата вклучуваат заеднички ангажмани на реномираните професори со нивните помлади колеги и студенти. На денешната средба се дискутираше на теми кои се научни, односно класични филолошки анализи, затворени анализи во однос на некој проблем и нормално дека се потешки за разбирање и за комуникација, истакна Ристо Солунчев, професор на Филозофски факултет во Скопје. Додека овие теми што допираат, например, односот кон другиот во средните векови, например, кон другите религии, нормално да има повеќе дискутанти и да отвори многу повеќе простор за комуникација и разговор. Учество на меѓународната летна школа зедоа околу 40 гости од Германија, Италија, Русија, Украина, Бугарија, Црнагора и Македонија. Наредните денови, утре и задутре, има многу интересни теми и главно ќе се зборува на бугарски, на македонски, ми се чини може би и на руски, значи ќе биде славјанска, бидејќи овие што се од Италија и Германија веќе заминуваат, така што утре во петок и во сабота ќе биде баш се сите ќе бидат во духот на славјанскиот логос. Летната школа е во организација на Православниот богословски факултет Свети Климент Охридски Скопје и меѓународната академска мрежа Европска дипломска школа за античка и средновековна филозофија. Поради постојање основи на сомнение за сторени 6 казнени дела тешка кражба, СВР Охрид поднесе кривична пријава против ЕД 21 годишен, СК 21 годишен, како и против две малолетни лица на 16 годишна возраст, сите од Скопје. Кривичните дела пријавените ги извршиле во раните утрински часови во периодот од 11 до 15 овој месец во следниве деловни објекти во Охрид. Агенцијата за привремени вработувања Партнер, продавницата Жане Доел Охрид во кафебаровите Мохито и Барон, сендвичара Трокадеро во магазинскиот простор од ресторанот Стационе, кај бурекџилница Таман Бурек, кај градскиот пазар и продавницата Седо 99. Се работи за 4 члена група, од која две се малолетни лица, односно момче и девојче од Скопје на 16 годишна возраст. Оваа група од Скопје
известно време оперирала низ Охрид во раните утренски часови и влегувала во деловните објекти вешто користејќи подесен алат и прибор. Во извршувањето на тешките кражби, пријавената четиричлена група од Скопје користела подесен алат и провалувале во деловните објекти со кршење на алуминиумските врати, кршење на катинари од заштитни решетки и метални влезни врати. Од извршените кривични дела, пријавините предизвикале материјална штета и се стекнале со противправна имотна корис од 46.000 денари. Инаку, четиричлената група е позната како група која е сторител на повеќе вакви и слични други кривични дела и во Скопје. Еден од овие членови, односно возрастниот член кој што е директно поврзан со извршувањето на делата, е во притвор во трајање од 8 дена. Со цел реализација на тешките кражби и пронаоѓање на сторителите, СВР Охрид презеде низа мерки. На 16-ти овој месец пријавените се забележани при излегување од казино во Охрид и се повикани во СВР Охрид, за што е известен јавниот обвинител. По негови насоки со малолетниците извршен е разговор во присуство на адвокат за малолетници, по што се предадени на представници од Центарот за социјални работи. Дополнително извршен е претрес во собите каде пријавените привремено престојувале и пронајден е дел од алатот користен во извршувањето на тешките кражби како и други предмети. Едно лице се здоби со тешки телесни повреди во сообраќајната незгода што вчера во 12 часот и 45 минути се случи на булеварот Туристичка во Охрид. Во незгодата со тешки телесни повреди се здоби БМ, 45 годишен од Охрид, кој по булеварот од Охридска банка кон улицата Јане Сандански управувал мопед марка Кивеј со охридски регистарски ознаки. На критичното место во близина на спортската сала, БМ изгубил контрола, преминал на десната сообраќајна лента и со предниот дел удрил во задната лева страна од паркирано патничко моторно возило марка Пежо со охридски регистарски ознаки. Со возило на брза помош, повредениот итно е принесен на хирургското одделение при општата болница во Охрид, каде се констатирани тешки телесни повреди, пошто е задржан на понатамошно лекување. Од извршеното алкотестирање кај сега повредениот, утврдено е присуство на 2,67 промили алкохол во крвта. Тоа е исклучено од сообраќај и привремено му е одземена возачката дозвола. На местото на сообраќајната незгода, по овластување на јавен обвинител, увид извршија полициски екипи од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид. За време на увидот немаше застој во сообраќајот, информираат од СВР. На платото пред Министерството за одбрана се одржа свеченост по повод 24 годишнината на армијата на Република Македонија, на која присуствуваше председателот и врховен командант на вооружените сили Ѓорге Иванов, министерот за одбрана Зоран Јолевски, представници на владата и собранието на Република Македонија, воени аташеа и поранешни министри за одбрана. Армијата на Република Македонија денеска го одбележа 18 август, денот на незиното формирање. Со орден за воени заслуги од страна на председателот на Република Македонија беа одликувани батальонот на војната полиција и инженерскиот батальон на Арама за нивниот исклучителен придонес и поддршка во зачувувањето на суверенитетот, независноста и територијалниот интегритет на Република Македонија, како и за зацврстувањето на националната безбедност и сигурност на Македонија. Македонските граѓани, особено во справувањето со бегалската криза. Честитејќи им го празникот, македонскиот председател и врховен командант на вооружените сили во своето обраќање истакна дека армијата на Република Македонија многу пати досега ја оправдала довербата на македонските граѓани, но и на партнерите за што потврда се справувањето со мигрантската криза и неодамнешните поплави што го зафатија Скопскиот регион. Денес во Европа храброста е скапа и ретка работа. Македонија покажа дека има храброст да се соочи со заканите. Додека НАТО и Европската унија тешко се справуваа со мигрантската криза и со обезбедувањето на границите, Република Македонија покажа дека има капацитет да ја менаџира заканата. Клучна улога во овој потфат имаше и се уште има армијата на Република Македонија. Министерот за одбрана Јолевски оцени дека во изминатите 24 години Македонија изградила модерна, професионална, ефикасна и силна армија, достојна за почит. Во изминатите 24 години
изградивме модерна, професионална, ефикасна и силна армија, достойна за почит. Армија која е гарант на територијалниот интегритет и суверенитет и промовира и штити интересите на Република Македонија на секаде каде тоа што е потребно. Армија која е во служба на сите граѓани и дава поддршка на државните институции во случај на поплави, земјотрес, пожари и други природни непогоди и кризни состојби. На свеченоста, началникот на Генералштабот на армијата им врачи златни значки на вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров, министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, генералниот секретар на Црвениот крст Саид Саити, како и на одбранбените атешеа на Хрватска, Австрија, Норвешка и Обединетото кралство. Годинава денот на армијата симболично се одбележува поради трагичните настани со поплавите во Скопскиот регион. Започна снимањето на документарниот филм за тајната на Охридскиот бисер. Филмот се снима на повеќе локации во градот Охрид. Истиот е во режија на Никола Кумев, а улогите ги толкуваат познати актери од Македонија. Започна снимањето на долгоочекуваниот филм за тајната на Охридскиот бисер. Приказната за настанувањето на Охридскиот бисер е многу интересна, а истата ја дознав од Михајло Филев пред две години и поради тоа сакав таа тајна што веќе 90 години се провлекува, истата да ја споделам со публиката и да режирам нешто што досега никој не го направил, а на вистина заслужува да добие своја проекција, вели режисерот Никола Кумев. Самото действие се случува со рускиот емигрант Јово од 24 до 30 година. Тоа е на крај најден во воз мртов 30 година или некоја година порано или покасно кога си бега за Белград. Претходно немало бисер во Охрид. Тој го пренесува тој тајниот рецепт на тајната емулзија и од него почнува времето на бисерот. Филмот се снима на повеќе локации во градот Охрид, а во него настапуваат голем број познати актери од Македонија, меѓу кои Владо Јовановски, кој го глуми човекот која донел тајната на Охридскиот бисер, Јован Субанович, а Љупчо Тодоровски упа го глуми еден од основоположниците на Охридскиот бисер, Никола Филев. Често одел во кафаната Велика Србија, која била во собственост на Филеви, се спријателил со Никола Филев и со Талев. Нормално, кога немал од што да живее, му помагале луѓето. И се спријателил и да кажал таа тајна, која на некој начин тие две семејства ги извршила некаква интервенција во нивната занатска судбина. Има убави локации, ќе видите. Не е лесно да се направи историски филм. Од ова се случува действието 30-тите години на минатиот век овде во Охрид, така што најважно е дека ќе се раскаже таа приказна еднаш. Филмот се снима во соработка со познатите охридски фамилии и изработувачи на Охридскиот бисер, Талеви и Филеви, а е во продукција на продукцијската куќа Кумев Брадарс. Со традиционално дефиле на фолклорни друштва низ Вевчанските улици, синоќа во Вевчани почна шестиот фестивал на народна култура Пображање, што до петок ќе се одржува во организација на културно-уметничкото друштво Дримкол од Вевчани, а е под покровителство на Министерството за култура и Општина Вевчани. Започна шестиот поред фестивал на народна култура Пображење Вевчани. Целта на фестивалот е да ја презентира македонската духовна култура и традиција, да овозможи запознавање на културата и традицијата од други земјини светот и да ја збогати туристичката понуда на Вевчани. Фестивалот е уште една потврда за негувањето на културата и односот на Вевчани кон културното наследство. Поаѓајќи од фактот дека културата е една од фундаменталните области на општественото живење, дека културното наследство представува значаен фактор за зацврствување на идентитетот и развојот на секоја држава, на Министерството за култура на Република Македонија приоритетни цели му се токму заштитата и промоцијата на културното наследство, почитувањето на разноликоста, на уметничкото изразување и секако меѓукултурниот диалог. Покрај домакинот културно-уметничкото друштво Дримкол, на манифестацијата учествуваат и фолклорни ансамбли од Истибања, Бугарија, Естонија, Србија и Полска, како и културно-уметнички друштва од Македонија. Овој фестивал има и надпреварувачки карактер.
Ансамблите ќе бидат оценувани од стручно жири, а за најдобриот ансамбл организаторот доделува плакета Чувари на извонредна традиција. Културното наследство со своите уметнички и историски вредности со векови обстојува и со својата разноликост представува наше, но и светско богатство. Министерството за култура на Република Македонија е подготвено за поддршка секогаш на вакви инвентивни идеи, како што е фестивалот по бражење и следејќи ја доследно секако идејата за свет со помалку ограничување. Покрај сценско-уметничката презентација на хорската, инструменталната и вокалната култура, во рамките на фестивалот ќе се одржи и стручен дискус на тема «Обредноста во вевчани пображење». Предвидено е да учествуваат еминентни професори, стручњаци и луѓе од праксата. Фестивалот ќе заврши со настап на познатиот македонски чалгески бенд Чалги од Скопје, а регионалната ОДВА телевизија е медиумски покровител на истиот. Струга домакин на ракометниот турнир Струга 2016. На 44-тиот турнир силите ќе ги одмерат екипите на француски Шартер и шведската Алинксас, како и македонскиот вице-првак Металург, Еврофарм работник и Пелистер од Битола и романската Стеуа. Агенцијата за млади спорт и годинава е еден од главните поддржувачи на ракометниот турнир и обезбеди 500.000 динари за што е можна подобра организација. Со надпревар меѓу екипите на француски Шартер и шведската Алинксас на ракометното игралиште Жинска плажа во Струга, започна 44-тото издание на меѓународниот ракометен турнир Струга 2016. Покрај овие две екипи на годинешниот турнир силите ќе ги одмерат и македонскиот вице-првак Металург, Еврофарм работник и Пелистер од Битола и романската Стеауа. Според директорот на агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески, екипите кои ќе настапат доволно говорат за реномето што го поседува меѓународниот струшки ракометен турнир во светски рамки. Градот Струга е колевката на нашиот ракомет и од тука произлегле голем број на врвни ракометари кои секогаш биле во средиштето и центарот на нашата сениорска репрезентација. И јас верувам дека екипите кои годинава ќе настапат доволно говорат за реномето и квалитетот кој го поседува меѓународниот ракометен струшки турнир, истакна директорот Спасески. Токму затоа агенцијата за млади и спорт и годинава, како и во изминатите неколку години, е еден од главните поддржувачи и финансиери на овој ракометен турнир. Имено од буџетот на Агенцијата за млади спорт, оваа година обезбедивме вкупно 500.000 денари во насока на што е можно подобра организација. Годинава и две нови македонски екипи премиерно ќе настапат на овој турнир. Според Спасески, турнирот пред почетокот на европската сезона и на македонските екипи во домашното првенство и во меѓународни рамки ова ќе биде вистински тест да можат да ги одмерат силите, но и тест да видиме на кој ниво се издигнал македонскиот ракомет во изминативе неколку години. Македонскиот репрезентативец и член на ракометниот клуб Металург Филип Талески, чиј тим повеќекратно ја има освоено титулата на овој турнир, рече дека иако во поинаков состав со помлада екипа, имаат стратегија за повторно освојување на победничкиот пехар. Ние како млада екипа формирана пред неколку години, нас не е чест што не струшкиот турнир не покани новиот меѓународен угледен турнир. Нашата цел е во играмење, пошто нашата екипа веќе има 6-7 нови играчи, да сакаме да суиграме и ова да ни бидите на припрема за преодниот за рокот кој следува понатаму во првенството. Ние сосема случајно излезе прилика да учествуваме на овој турнир, се уште почеток на сезона и ќе праваме што подалеку да достигнеме на турнирот. Ракометното игралиште Женска плажа годинава доби комплетно изградена јужна трибина со подтрибински простор, пластифицирана подлога, а за наредната година треба да биде изградена северната трибина и целосно да се затвори комплексот.
Во дневникот следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.